Сега за сега сѐ уште се снимаат, се преслушкуваат разговорите кои што и претходно беа веќе изведени, слушнати. Нови разговори многу нема. Има само неколку по барање на обвинителството и по барање на одбраната, меѓутоа суштински многу не се разликува, а понатака како ќе биде, што ќе биде, во смисла дали нешто трето ќе има, не може да се каже. Отприлика, уште колку би биле овие рочишта за што викате не ве дружат и не сте присутни вие на рочиштата, па најверојатно две-три, можеби, ќе се завршат, затоа што денеска, всушност, исто се прислушува ден кој што е далеку од оној до кога имало прислушкување, значи со ПИ мерките. Дали се очекува да се откријат сторителите, вистинските сторители и нарачители на овој настан? Па сега тоа специјалниот јавен обвинител го знае, затоа што оружјето на докази е во негова рака, затоа што тие се всушност оние кои што ги имаат доказите, кои што ги предложиле, а што ќе произлезе од нив ќе видиме дополнително.